Председател Деловник. Да. Во вашите надлежности е, аха, дори би рекол, пар екселанс надлежност е да се грижите за стратешките ориентации на државата. Дали сте сигурни во тоа дека без разлика кој да го освои мнозинството, барем така и сите граѓани очекуваат, кој да го освои, дека би требале да бидеме мирни, дека нема да дојде до нови поместувања на таа стратешка ориентација на државата. А тоа е, да повторам, евроатлантските интеграции, Беспанскиот договор, Охридскиот договор и се разбира некои демократски принципи. Сега, јас ќе морам да бидам многу внимателен, затоа што некој низ овој мој одговор може би ќе прочитаат преферирање на една од страните. Јас сум дел од политичката структура 10-15 години назад, која е сега се уште на власт. Практично има мнозинство, ја води владата. Меѓутоа, ова била мојата проценка сега, да го абстрахирам тој факт. Мојата проценка од оваа позиција на која се наоѓам, кај што можам да ги гледам процесите и информациите од еден друг аспект и да имам и повеќе информации од просечниот граѓанин, си има други приоритети во животот, е дека стратешката насока и при евентуална промена на власта нема да се менува. Затоа што мислам дека во однос на клучниот документ кој ни ги отвори вратите на Европа и на светот, зборам за Преспа, мислам дека ако сегашнава опозиција, ако сегашнава стане власт утре задутре, дека ќе се однесува слично или идентично како неа демократија во Грција. Јас имав, знаете, неодамна прва средба на највисоко политичко ниво во Хеленската република разговарав со Мицотакис. Тој ми го повтори она што во некаква варијација, со некакви мали модификации го кажува и во јавноста, вели да бев ја на местото на Ципрас, нема што да го потпишам тој договор. Меѓутоа ние сме вели 200 години држава. Ние сме две, зборува за модерната грчка држава. Ние сме два века држава. И тоа е сериозен државноправен континуитет. Ние не се играме играчка со меѓународните облигации кои сме ги преземале. Значи нема воопшто помен дека ја нема да го почитувам Преспанскиот договор, иако не го сакам. Така што мислам дека и ние, иако сме само 30 години во ова современа смисла држава, не би смеле да се играме играчки и мислам дека кој да е во следната влада, ако ја има воопшто наредниве година две, поинаква од досегашнава, дека нема да се коцка со тоа. Просто нема да му биде дозволено не од меѓународниот фактор, него од граѓаните. Се уште со сите падови во евроентузиазмот, кој е очигледен на сите анкети, се уште доминантно, предоминантна бројка од македонските граѓани се за таа насока.